Слаба раздвиженост на македонско-грчката граница откако тамошните власти вчера ги кренаа рампите на граничниот преминев Сунис за влез на странски државини. Денеска до пладне околу 500 домашни странски патници излегле од државата и се упатиле кон Евзони. Оние што успеавме да ги анкетираме на преминот Богородица, велат дека знаат кои се услови се потребни за влез во Грција. Треба ПЛФ и треба овој... Треба да се пополни ПЛФ пријава и треба потврда од ревакцинација. Ние со сопругата сме вакцинирани два пати. Одиме на викенд во Певкохори. Певкохори. Да, да, значи со негативен PCR тест и формуларот у travel.gov.gr да го пополниме и тоа. Се пријавивте на... Да, да. На одмор или на викенд, како? На викенд, малце, да прошетаме, така. Колку дена? Па, 3-4 дена, викендот толку е. Граничниот преминев Зони ќе биде отворен од 6 до 22 часот по македонско време. Соопштуваат од граничниот премин Богородица од каде информираат дека грчките погранични служби не дозволуваат влез со потврда за позитивни вредности на антитела, туку исклучиво со негативен ПЦР тест или сертификат за двојна вакцина. Не е точна ова информација, еве до граѓаните апелираме значи да доаѓаат со PCR тестови или со сертификати за примена две дози од вакцината. Со вакви антитела не дозволуваат влез во Република Грција. Цели 14 месеци беше затворен граничниот преминев Зони за патнички сообраќај заради пандемијата од вирусот COVID-19. Вчера попладне за прв пат го отворија за влез на странски државјани заради стартот на летната туристичка сезона, при што секој ќе мора најпрво да се пријави и да го исполни еденот од двата услова за престој во Грција. Втор ден од отварањето на граничниот преминев Зони и слаба раздвиженост на патнички моторни возила на македонско-грчката граница. Протоколот на грчките власти за влез во оваа држава ќе важи до 24 мај. Останатите гранични премини, Дојран и Меџитлија, за влез во Грција и понатаму остануваат затворени за патнички сообраќај.